смеа и солзи се случи на часот по математика. Учителката ја прозва Вера и постави доста тешка задача. Вера, која инаку беше добра ученичка, без да размислува веднаш одговори, но погрешно. Тогаш низ училницата се чу смеа. Вера поцрвене. Тој миг беше можно несреќна, но не затоа што не знаеше и што се посрамоти пред целото оделение, туку затоа што и се насмеа и нејзината најдобра другарка Јасна. И Јасна беше тажна, тагуваше заради смеата, заради срамот пред својата најдобра другарка. За време на одморот и прииде на Вера. „Прости ми“, тивко ја замоли. Вера само немо ја погледна. „Те молам, прости ми, не знам што ми се случи.“ Вера одва и кимна со главата. Една солза се стркала по нејзиното лице. Пријателот може да погреши. Вистинскиот пријател може да ја увиди својата грешка и да ја исправи. На вистинскиот пријател му се простува.